Општините Кочани, Виница, Зрновци, Чешиново, Облешево деновиве излегоа со повик до граѓаните и правните лица да ги намират своите долгови по основ на данок на имот и комунална такса за фирмарина, најдоцна до крајот на годината. Од општините информацијата дека во текот на овој месец за неодговорните даночни обврзници ќе следуваат опомени за неплатен данок на имот, пошто ќе следува и доставување на решенијата за присилна наплата на долгот. Од даночните одделенија на овие четири општини посочуваат дека сите граѓани и правни лица кои немаат изработено нова пресметка на данок на имот по законски утврдената методологија за разредување, должни се да се јават во одделението за да поднесат нова даночна пријава за утврдување на данокот на имот. Инаку, за неодговорните даночни обврзници, казнените законски мерки предвидуваат глоба од 2 до 3000 евра за правното лице, од 500 до 1000 евра за одговорното лице кај правното лице и од 200 до 500 евра за физичките лица кои нема да го пријават данокот на имот во законски предвидениот рок.